Во Македонија денеска, кои во изминатите денови ќе преовладува сончево и релативно топло време со максимални температури помеѓу 20 и 26 степени. И во Тетово доста топло со максимална температура до 25 степен. И во текот на утрешниот ден, без позначителни промени, ќе се задржи сончево време со слаба утринска магла, а во текот на денот ќе дува и слаб до умерен ветер претежно од западен правец. Утринската температура во Тетово околу 6 степени, додека дневната ќе достигне до 25 степени. И во почетокот на наредната недела, без позначителни промени, ќе се задржи сончево, во понеделник ќе има појава на мала до умерена облачност, а во останатите денови, значи претежно сончево време, утринските температури ќе бидат во благ пораст, додека максималните дневни без позначителни промени, односно во Тетово околу 25 степен, додека во Македонија интервалот на температури ќе биде најголем во вторник, која ќе се движат помеѓу 23 до 28 степени.